Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Земењето на дозволата за продажба на вино, кој е вино после известен период, сечајно правник го има продадено за бесценица, но уште поинтересно на фирма која е градежна фирма Бетон Штип. Најпрофитабилните центри на ова акционерско друштво завршија во раците на Бетон Штип. Луѓе поврзани со Бетон Штип. Така да винарската визба отиде во раците на Езимит, потелот отиде во раците на Сашо Бошков, винските насади, вкупно имавме 451 хектар, отидува во раците на Зегин, па потоа во раците на некоја фирма за обезбедување. Политичката игра ја гледам во тоа што брат ми, кој беше пратеник во парламентот, реши да се кандидира за градоначалник како независен кандидат против ВМРО-ДПМНЕ. Иако беше во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, откако ги изгуби изборите, работите тргна негативен смер. Така, вие фирмата ја земавте во време на Љупче Георгиевски, кога тој беше премиер. Фирмата излаваше на тендер за приватизирање. На вториот пат се пријави мојата приватна фирма и ги земавме акциите. Љупчо дојде СДС, од СДС дојде пак ВМРО и фирмата работеше успешно до 2010 година. Така да не верувам дека Љупчо и луѓето на Љупчо се вмешани во ова. Ова е или е освета за кандидатурата на брат ми независно против ВМРО, или некој имаше интерес да ја земе винарската визба и профитабилните делови на фирмата. Поранешните вработени и тоа во тоа време го истакнува, зборуваа дека во тоа време постоела непринципијална коалиција практично меѓу вас и Тутунска банк. Вие останавте должни на оваа банка и има ли некаква игра околу давањето под хипотека и улогата на Тутунска банка? Страшно добар играч на целата состојба и целата ситуација. Тутунска банка ја нема одлуката на акционерското собрание за давање под хипотека на имотот на Джумајлија и на фирмата Зоти 28. Дека претходно имаше. Винарската визба беше под хипотека, лозовиот насад беше под хипотека, хотелот Овче поле беше под хипотека. Сакам да ви кажам дека кога дојде до ревидирање на кредитот, они побараа да ги спојат сите и тогаш требаше да се направи акционерско собрание и акционерско собрание да се сложи и да дозволи да одговараат сите за комплетното задолжување. Но акционерското собрание не се оствари и не се донесе таква одлука. Само тоа ни еден, ни закон, ни држава, ни инспекција, ни некој го интересираше. Сега од оваа перспектива, што можете да ни кажете? Кои беа тие кои што ја одиграа таа крупна улога во која на крај вие завршивте зад решетки? Корупција, ниједно дело не е за корупција и нема корупција. Нити сум подмитувал некого, нити некој ме подмитувал мене. Едноставно, се случија некој работи, нити се по закон, нити има допирна точка со бизнисот. Тоа е моето лично видување. Откако брат ми реши да настапува против ВМРО, ја повлече иницијативата од страна на тогаш многу силното ВМРО, со кое соработувавме на многу добри односи. Ја не се срамам да кажам дека тогаш он бил спонзор и на ВМРО, бе спонзор и на СД. Им помагав, може би повеќе на ВМРО, дека беа на власт, отколку на СД, само не ги оставав ни СД. Рамо тоа не вроди плод. Јас добив лично предупредување 2009 година, 19 јануари, како председател на агробизнес комората во Сојузна стопански комори, бев повикан од владата да бидам на состанокот во Киев, каде што беше тогашниот премиер и министрите од тогашната влада. Само на една среда ми рекоа, најдобро е брат ми да се повлече од кандидатурата, затоа што ние како фирма која е врзана со државата може да настрадаме. Многу често имавме прилика да слушаме дека практично проектот Джумајлија не е проект само на Даневски, туку и на други луѓе, главно тие кои што биле во тоа време на власт. Се служувате ли со таа констатација? Не. Джумајлија е личен мој проект. Кога се вратив од Америка, имав една слична идеја, ама не толку голема како Джумајлија. Само научив дека е најдобро кога имаш заокружен процес на производство.
Мојата идеја беше што поголема земјина површина се влезе во Джумаја да се направи крварска фарма. Тоа е мојата професија. А идејата ми беше ова земјоделско земјиште да може да произведува храна за животните. И концентрат, фактички. А крварска фарма броеше над 300 музни крави. Во исто време остануваше дел од производот, па така да направивме мини свинјарска фарма. Околу 3000 свини. Имавме и овци, кои околу 2300 овци беа во трвата во Милино. Меѓу време, пшеницата имаше многу ниска цена. А решив да го направам млинот и да направам брашно. Кога брашното во Македонско имаше многу ниска цена, затоа што српското беше по-квалитетно и ефтино, решив да направам пекара. Продававме леп. По селата го викаа социјален леп. Оти лепот го дават испод цена на тогашната конкуренција. Никој не беше вмешан во целата игра. Дори ни брат ми кој ми помогна да влезам во Джумајлија не се мешаше во работата на Джумајлија. Гледате ли своја вина во тоа? Требаше малку криминално да постапам како другите бизнисмени, што и ден денеска се движат низ Македонија необвинети за ништо. Требаше да ја продадам или дел да продадам пари да ги однесам у странство. Да, гледам вина само према моето семејство. Богати ли се Даневски дека имате пари во странски банки, во офшор компанији и така натаму? Да имаше, ќе ги најде и ќе ги донесе. Тоа многу лесно се докажува. Стојам на располагање и уште, јако не ми се завршени сите судски процедури, спремен сум да ги најдат тие пари, да ги видат и да ги донесат. Што имате сега од имот? Имам само здравје и семена куќа кои таа така да ми ја уништат, да ми ја земат поточно. Обвинителството и Врховниот суд на чело на Евангеловски прво донесо една одлука да ми се земе и фамилијарната куќа, која е направена пред моето раѓање. Обвинителството Цвети Николе инсистира и упорен, веројатно ќе оди до крајот. Кај нас во Македонија судството е над законот или законот е над правдата, не знам. Ми останаа две прекрасни деца кои се во странство, отидо да си побарат екзистенција. А јас сум веќе над 4 години во затвор. Да, но тие беа и во време кога вие бевте во Бугарија и кога... Не беа. Син ми беше пратен и поран да учи, да студира на бизнес менеджмент. Таму се случија работите и син ми од можен студент на еден престижен факултет од стана работник во фирма за чистење на азбест. А керка ми отиде во Бирмингем како келнерка. Да се гордеам со тоа што отишле и се борат за својот живот. Не се гордиам со своите постапки што дозволив да ме уништат и да ме остават на цедило. Стадион. Емисија за вашата вистина. Со брата Рој дојде и на имотот на Джумајлија своевремено. Демонстрираше некакви идеи, некакви проекти. Тоа беше мегаломанско и без везе. Некој да донесе 25.000 грла, ќе требаше да направи огромни проекти за самосместување. Така да тоа во самиот старт беше некоја игра за да се или исперат некој пари или... Пошто ја не ви спомнав дека имаше и луѓе кои ми доваѓа, ми понудија вредност на пари, да им ја предадам фирмата и ако заслужам да ме стават менеджер на фирмата, требаше да ја преформам фирмата на некоја друга фирма. Јас тоа го одбив, очекувајќи дека нешто по-лошо ќе ми се случи. Тоа по цена да не одите во затвор, тоа беше понудата? Не, уште пред да ме суда. Делот за Бугарија да ни го кажете. Еден период вие поминавте во Бугарија, имаше многу приказни околу тоа како сте успеале да поминете преку граница, па дека сте имале помош од луѓе од власт и така натаму. Кога веќе бев изблокиран од секаде и фирмата решив да отидам до Србија да пробам, отидев до Англија да најдам некаков партнер или инвеститор, во Германија успеав да отидам. И кога реши последен пат да отидам во Србија да ја понудам, така речи пошто зашто, а тогаш на бензинската станица во Куманово се случи нешто не како на филм. Дека ставав гориво и кога отидов да ја платам сметката, урокот 3 минути дојде пет цивилни лица кои се легитимира како Алфи и ми рекоа дека имаат пријава за обиено возило и дека се украдени пасошот, возачката дозвола и одредена сума на пари. И аз зборев на телефонот, насмеав и викам, тоа ми е точно викано, само што ставив горе. Кога излегов од бензинската за тие 5 минути се случува целиот екшен, како да кажам, старо колата беше обија.
ми одведува во станица и ми зема печатоци и да приказка да биде уште поинтересна, ми зема мостра за ДНК анализа и ми ги снима зените. Тогаш се побуних и побарав објаснување, демек тоа е приказка од Скопје така е наредено и заради тоа по нека нова метода морало тоа така да се направи. За после известен период да ми кажат дека можам слободно да си одам. Кога тргнав, осетив како некоја кола ме следи. Записникот го имам, дори пишуваше во записникот, го чувам, куќови украдени ключови од куќу. Само тоа ми стоеше во записникот. После тоа, ако се јавив на неколку места, успеав да добијам одредни информации дека не ми се пишува добро, дори дека животот ми е во опасност. И една екипа на луѓе ми се понуди да ме однесат во Бугарија, јако немав документ, за 2-3 месеца ќе ме вратат назад, дека се ќе се смири, дека ова е само некој недоразбирање. Со помош на одредени лица, успеав да ја минам границата, од другата страна ме чека одредена група на луѓе и ме праша дали сакам да бидам под нивна контрола или да бидам самостален. Ја не сакав да бидам под ничија контрола, пошто имав таму представник за продажба на вино, така се смесив во Гоце Делчев. Таму живееше мојот представник. Сега покоен Росен Георгиев. Ми требаше партнер, пошто не може никого да се легитимира. Без документи. Документите ми беа одземени. Предпоставувам дека алфите ми ги одзема, иако поседував некои информации дека се ноѓале долго период во пета управа и така нешто, сега не ги знам управите. Таму си најдов партнер. Јас сум прв во Македонија што работеш со пелети од детелина и ги извезувавме и ранехме стоката со тие пелети од детелина. Джумајли имаше 350 хектари детелина и за да не взимат огромен простор балите, решив да ги пелетизира. И отидов кај еден Никола Узунов, собственик на бензински пумпи, и му ја кажеш идејата, нема многу пари, ама можеме да почнеме заедно со мојата идеја и така натаму. Тргнале таму работата, правевме убави количини, машините се донеса од Србија, но со тек на време бев посочен од некои тамо со граѓани и кај Банско ме попира политичка патрола и ме праша дали сум јас македонецот со бугарски лажни документи. Нормално тоа бев јас и заврши во притвор. Адвокатите Сашо Бошков и Дончо Наков беа адвокати на фирмата Джумајлија. Беа со договор за извршена работа. Кога се случија сите овие работи, они успеа да дојдат два пати, затоа не сум им плакал ништо и можете нив да ги прашате. А кога веќе дојдов у затвор Штип, тогаш има понуда многу адвокати, ама ето се задржав на адвокатското друштво Давидович Јанковиќ. А престојот во Бугарија? Заминувањето во Бугарија? Како трошоци? Не. Никој пријателски до сега ми нема Бог знае што помогнато. Затоа и успешно почна бизнисот со пелетите. Така да имав одредена сума на пари со мене. Јас се надевам дека сепак правдата ќе преовлада и дека за ова дело што ме држат, еве од вчера или од некнија судијата за извршување на санкции во Штип, повторно во Свети Николе, а е Штипјанец, тоше по Петров или Панов, не мога да го знам името, одбива да го опира упадниот акт за дело за кое не треба да ме судат ако не се прошири екстрадиција. Заборајте да ме прашате дали некој стои зад судството. Судија, ако не ја познава правната проблематика, а суди контра законот, или со некоја цел, или некој го контролира. Да верувам дека не знае, може да праша. Ама сигурно прашува луѓе кои не му дозволува да постапи како што пишува у закон. А јас, ако ме служи здравјето, планирам пак да се занимавам со бизнес. Дека занимавам со производство на пелети во Бугарија, открив како може да се користат и пелетите од лозовите гранки. Од една страна, екологијата не дозволува да се палат, а од друга страна, луѓето нема што да им прават. А калорични. Ова што го кажувам, не се плашам одредена конкуренција, заради тоа што пелетите ќе парат многу пепел. Ако прават многу пепел, ќе
запушуваат горелката и нема да функционират печките за грее. Успеа да откријам формулата како да се направат пелети од лозанки. Во Македонија се чини дека ретко кој одговара за своите дела, особено ако има моќни пријатели. Моќните мои пријатели ми завртија грб. А јас сум еден од ретките или единствен кој беше осуден за стокови резерви. Ако некој се нафали на некому, секако ќе биде задрешети. Затоа што најголемиот проблем во целата држава потекнува од судството. Можам да ви пратам документи за другите, од кога ми е обвинение за стокови резерви. Жито Вардар, например, имаше недостаток од 13-14 милиона килограми жито. Тоа условна осуда заврши. Жито Прилеп има некаде околу 10 милиона килограми жито. Тоа условна осуда. Имам сите нивни пресуди. Разбирате, едноставно обвинителот се повлекува или се задоволува со условна пресуда. Истото се случи во Свети Николе со жито продукт. Тогашниот директор Санде Георгиев му фалеа дамо 2-3 милиона жито. Истиот обвинител што мене ме гонеше за стоковите резерви, на него му се сложи на условна. Да сум искрен со вас и со себе, мене не ми требаше джума или авантурата. Сега е касно да се жалам за тоа. А од самото влегување, Джумајле ми представуваше прекрасно задоволство. Не мора луѓето да веруваат, така да ви кажам, дека работа по 14 до 16 са, да дури не си обрна внимание на децата како растеа. Джумајле нарекува на разни форуми како градилиште, затоа што секоја година се инвестираше во 20 до 50 хектари лозови насади, во воштарници, крави. Ја може би од тие титули заборавив да внимавам, дека истите луѓе кои ми даваа титули можат да ме обесат. Мене ми причинуваше и ден денеска ми причинува големо задоволство што успеа еден комбинат од стечај да го доведем до максимум, до врхунец. Кратко задоволство, од друга страна, си уништив фамилијата, може да бидам успешен ветеринар и да имам среќно семејство. Така да, ако се бара совет од мене, на никого не му треба ништо големо. Семејството нема цена. Да, но сепак, како да избегнувате да кажете за улогата на овие крупните луѓе, да кажам, во нашата држава и нивното влијание врз бизнисот. Ако ме прашувате за имиња од бизнисот, како затвореник сум уште ранлив. Може свашта да ми се случи и во затворот, не знам што да ви кажам. Во затворот е како и во надвор во обштеството, како ќе се поставиш, така ќе бидеш и третира. Ако си ги поштуваш правилата, и тие тебе те поштуваат. Моментално работам како кафекувар. Парадокс. Довидарски истражувачки приказни.